Бил си еден човек, ама бил многу сирома. Имал шест деца и немал шо да ги ране. И пошол по свет, ќе траже работа, на некој начин да ги изране децата. На сред пат тети еден стар човек, сретнува го и му вика: „Дека бе, човек?“ Рече: „Ќе идам по свет, ќе тражам работа. Имам многу деца, а многу су и сирома, па не мож да ги изранам.“ А тоа да било Господ. И рече: „Слушај, ја ќе ти помогнам. Еве ти оваа вреќа и овие карти, ќе одеш, рече, по свет, секаде ќе играш карти и се ќе победуваш. А ако некој сака да ти направи некое лошо, ќе земеш, рече, ќе речеш: „Ајде у вреќа“, и он по Божјо име, по Божја наредба, секој ќе улезе у вреќата.“ Земал ги човеков вреќата и картите и пошол дека ќе отиде у најблискиот град. И стварно таму играл карти со сите и се ги победувал. По ред, по ред, ајде требало да отиде и у некој друг град. И дека ќе преспие у еден дуќан. Арно, ама таму, кој отишол да преспие, нешто се го изеде и више не осм. Арно, ама човекот рекол: „Ќе идам.“ Отиде и тети у сред ноќ доваѓа ѓаволо. Рече: „Шо тражиш бе ти тука, ќе те јадам.“ И овај сложе се, рече: „Па добро, јади ме, ама прво да се кладе. Ќе играме карти и ако ме победиш ти, изеди ме, а ако те победам ја, не ме јади.“ И сложе се ѓаволо, почнат играт карти и човекот победе, како и Господ што беше наредил, се да победува. Арно, ама ѓаволо не се слаже, вика: „Не, пак ќе те јадам.“ И ништо. Отворе човеков вреќата и рече: „Ајде, ѓаволе, у вреќа“, како што му рекол Господ, и ѓаволо улегне. И овај тепа, тепа, удара, удара у вреќата и више ѓаволо доболело го, нема шо да праве. Почнал да му се моле. Рече: „Не ме тепај више, ќе ти дадам еден казан пари.“ И човекот земе пуште го, мислејќи дека ќе му донесе пари, арно, ама овај избега дека дури у Бело море отишол. И човекот наљутил се зашо така да му направе и појде ќе го траже та у морето. Арно, ама видел Господ почнал овај да праве пакос и испрате го свети ангел по него и на сред пат накај морето сретнува го и му кажува, рече: „Човек, ја ќе ти ја земам душата.“ И овај па земе, отворе вреќата, рече: „Свети ангел, улава у вреќата.“ И овај улезе и земе за